Благодарам, председателе. Баш поради тоа што ситуацијата со опремата на противпожарната единица во Гивелија е очајна, луѓето се шетаат, ние ги гледаме облечени кога интервенираат, но они всушност се голи со потенцијални ракети на грбот затоа што не сервисирани кислородни боци од 300 бара. Кога затајуваат, се однесуваат како ракети. Ја поздравувам ова одлука да се обезбеди опрема, но ситуацијата со возилата е очајна, затоа што од две, од три возила суштински имаат едно. Единицата имала едно мало мобилно противпожарно возило, тоа е Volkswagen Amarok, со производство 2016-та, и единицата со тоа возило интервенирала во 80%, успешно во 80% од пожарите. Арно ама, тоа возило, пред да фатат огнените стихи лани летото, било предадено во Община Валандово, и сега противпожарната единица, на противпожарната единица нужно ѝ е потребно такво возило. Нема лошо ништо во тоа што е продадено возилото во Валандово, со оглед на тоа што противпожарната единица од Гивелија е надлежна и за територија на Община Валандово, но проблематична е неговото користење. Возилото е видено на два дена пред локалните избори во центарот на Гивелија. Не знам за каква интервенција е било тука. Може би во некој партиски штаб на некој му има отворено под нозе, или може би е било во друга намена, поради тоа што на возилото пумпата му е демонтирана, а знаеме дека противпожарните возила после интервенција веднаш се спремаат за нова интервенција и без да се наполнат со вода не се гаражираат. Ова нешто не е спремно, дури и пумпата му е извадена. И во таква ситуација, кога ние имаме нужна потреба од такво возило, вака да се користи тоа возило е проблематично, но тоа е друг проблем. Како што каже градоначалникот, такво возило ќе добиеме на донација при крајот на 2022 година. Тоа во превод значи дека критичниот период, јуни, јули, август и септември, кога ние имаме проблеми со пожари, пак ќе бидеме без такво возило. И од тие причини го предложив овој аванман за да набавиме такво противпожарно мобилно возило со оглед на ефикасноста во борбата со огнена стихија по сведоштво на пожарникарите од пожарната единица. Аванманот е предвидено, според наши пресметки, такво возило кошта околу 2 милиони денари и предвидени целта на ставките кои што се предвидени од кои што треба да се обезбедат овие средства се 7. Идејата ни беше од што повеќе ставки да се земат што помалку пари со цел да не се оптоварат другите ставки од буџетот, и плюс изборот на ставките е направен така што дел од ставките се сродни, значи се одземаат пари од, предвидено е да се обезбедат пари од ставки кои што се однесуваат за заштита. Таа е сродна ставка на противпожарна заштита. Дел од ставките се однесуваат на одржување на зелени површини, а ние реално со многу големи зелени површини не можеме да се пофалиме во градот. Па логиката ни беше дека кога немаме големи површини за одржување, да одвоиме од средствата за одржување на тие површини за заштита на зелените површини кои што ни ги дава мајка природа да ги заштитиме од пожари. И третиот вид на ставки, од кој што е предвидено да се обезбедат овие средства, е се ставки кои што не ни изгледаат необходни за функционирање, како што е средства за мебел и машини за функционирање на обштините.
Значи, конечно, да заключам, амандманът беше предложен, за да не бидеме наредни от критичен период от юни, юли, август и септември, без вакуум, мало противопожарно возило. Благодаря. Благодаря.